Добро, ајде да се префрлиме малку и околу техничката влада. Еве по лидерската средба беше постигната, еве така ќе речам, начална согласност за нејзино укинување. Меѓутоа, еве од СДСМ сепак велат дека таа треба да остане и дека ќе биде единствениот гарант за фери демократски избори. Инаку имаше нели предлог, односно опција да биде укината не од следните парламентарни избори, туку и од понаредните, меѓутоа еве од СДСМ се уште остануваат на ставот дека треба да остане. Покажа ли според вас државата зрелост во неколкуте последни изборни циклуси и треба ли да замине сепак во историјата техничката влада и ќе се согласи ли на крај СДСМ според вас? Јас мислам дека многу интересно околу предлогот за укинување на техничката влада гледавме различни изјави од ВМРО ДПМН кога беше во опозиција, тогаш тие бара, мислам дека да биде укината, па СДСМ не даваше, сега обратно ВМРО ДПМН од позиција на власт бара да биде укината, а СДСМ од позиција на опозиција вели дека тоа не е добро. Де факто во последните неколку изборни циклуси ние покажавме дека за разлика од минатото од пред 20-30 години, кога имало кршење на кутии, пукање, да не речам полнење на кутии на очиглед на јавноста, тоа било евидентирано со камери, покажавме дека пријави и со лежење на затвор. Точно, и со лежење на затвор, покажавме дека за држава од Балканскиот полуостров, посткомунистичка, која практикува повеќе партиската демократија, реално направивме исчекор во организирање на едни, би рекол, мирни и демократски избори. Сега многу ми навелат не се фер, бидејќи имало притисоци, но тоа оставам на органите на прогонот да истражат. Де факто е дека во последните изборни циклуси, без разлика дали стануваше збор за парламентарни, локални, председателски, немавме обвинување за масовна кражба на изборите, како што порано сме имале од дел од опозицијските партии, непризнавање на цели изборни резултати, бојкот на парламентот, па потоа перпетуирање во политичка криза. Тоа е де факто така, но јас секогаш го поставувам прашањето дали ние ова одредени политички аналитичари пред неколку дена го нарекуваа соменена дебата како институционален фелер кој бил наметнат пред изборите 2016 година, кога требаше да се најде институционален излез од тој политички ќорсокак, па се направи ваков вид на Франкенштајн решение со учество на представници од опозицијата директно во институциите како еден вид на check and balance, контролор и механизам за да се колку толку легитимира процесот и опозицијата да не го бојкотира. Јас мислам дека може би треба да се размислува на укинување на прежинската влада, но носење кое, да речеме, привремено адхок решение за кое имало тогаш согласност, а гледаме дека треба да се отфрли па со консензус меѓу главните политички партии, покрај тоа што премиерот рече дека со 61 пратеник може да биде изгласана укинувањето на прежинската влада, но тоа би било политички некоректно и дегутантно да треба без учество на опозицијата и без согласност на опозицијата ваков клучен закон да се отфрли. Мислам дека треба да се размислува во одење на насока на некое заедно консензуално прифатливо решение, да спомнам од типот на Бугарија, каде што пред секои парламентарни избори се создава еден така наречен службен или технички кабинет од службен премиер и службени министри 3 месеци пред изборите кои ги организираат парламентарните избори по предлог на председателот на Бугарија, односно секогаш Бугарија кога и да оди на избори без разлика која политичка партија. Добро, меѓутоа политичката состојба во Бугарија е барем во моментот доста поразлична од она. Поразлична, ама сакам да кажам, тоа институционално решение може да биде еден вид брана и заштита во иднина нам да не ни се случуваат повторно блокади, повторно непризнавање на избори и изборни резултати, повторно деинституционализација на политичките партии, нивно неучество во институциите на системот по завршување на некој изборен процес. Тогаш СДСМ не ги признавала изборите, може да се случи дуи утреден да не ги признава изборите, може да се случи ВМРО ДПМН во 1994 година не ги признавала изборите, учествувала надвор од институциите на системот, СДСМ 2014 не ги признаваше, ДП исто така многу пати. Сепак според вас треба да остане некаков заштитен механизам? Јас сакам да кажам, треба да остане заштитен механизам како некое консензуално решение со Добро, меѓутоа еве од СДСМ одбиваат, меѓутоа не нудат друга опција. Нека нудат. Тоа е нивен проблем и нивен пропуст, бидејќи може да се отвори дебата, нека се тргне така наречената пржинска влада која се покажала дека не е, да речеме, ефикасна, но
Ние имаме колку толку барем се уште ценети уставни експерти по изборно право и политички систем кои може да учествуваат и да креираат нов изборен закон во кој представници од такви експерти, универзитетски професори или академици може да го дадат своето мислење и да учествуваат во таков изборен модел со согласно со сите политички доминантни партии кои седеа на таа лидерска средба, едноставно сите да се договорат дека овој е моделот кој максимално ќе ги заштити политичките партии, но пред се нас граѓаните од евентуална злоупотреба на сите изборни процеси во иднина кои ќе се случуваат во Македонија, односно ние да направиме заштитен механизам и бариера да не дозволиме ниту една политичка партија да има адут да рече дека изборите били украдени, ограбени, делегитимирани, дека нема да учествува во институциите на системот. Тоа е моето мислење заради добробитта на демократијата во Македонија, заради заштита на изборното право на електоратот. Не дека јас велам дека СДСМ или ВМРО ДПМН во дадениот момент е во право, само правам паралела што се случувало во изминативе 35 години повеќе партиска демократија во Македонија. Колку пати ние сме имале непризнавање на изборните резултати и апропо потоа на тоа сме влегувале во длабоки политички кризи за кои требало меѓународната заедница да интервенира за да излеземе од нив и се уште се наоѓаме во една ситуација во која и покри тоа што се согласуваме дека имаме напредок во однос на организирање на изборите, се уште го имаме тој пржински модел за условно кажано вклучување на опозицијата или представници од опозицијата како контролори во изборниот процес. Затоа велам, нека се седне на маса, нека се дискутира, бидејќи премиерот рече дека не планира, односно не е неговата интенција да се трне техничката или пржинската влада за веднаш потоа да се организираат предвремени парламентарни избори оваа година, како што тоа беше обвинување од страна на опозицијата. Имаме уште цели 2 и повеќе од 2 години до одржување на редовни парламентарни избори и мислам дека е доволен период сите експерти да учествуваат во изгласување на нов изборен законник или нов изборен модел, каде што апсолутно ќе ги застапува интересите на сите граѓани. Фаризи, што мислите вие? Се согласувате ли можеби со мислењата и ставовите на Атанац? Да го слушах Мети, не знам дали би се согласила. Јас се согласувам деловно. Знаете што? Јас мислам дека треба првин да од лошите практики ние треба да се тргнеме. Овие практика се случила во 2016 година кога државата беше во политички хаос, да не кажувам, во голема криза, кога опозицијата тогашната не ги признаваше резултатите и мораше, после се случаја нели бомбите, имаше голема криза и мораше да се вклучи меѓународниот фактор и тогаш да не забораваме дека ние функционираше буквално како протекторат во тоа време, бидејќи дојдоа странците и преговара помеѓу политичките партии, да не забораваме тогаш Марк Рут или како беше тој преговарач што идеше со велосипед, да не забораваме, во истото кај се случуваше преговорите во тој период, а овој господинот Тетово одеше со автомобил од 150.000 евра. Но јас мислам дека треба да се смени техничката влада. Еве и предлог. Марк Рут, извини, белгиецот беше. Белгиецот сега не знам сега како генерален секретар на НАТО е Марк Рут. Не знам како се вика, да. Тој што белгиецот и јас мислам, извините, можда се направи, да. Сега не кажуваме Марк Рут е генерален секретар на НАТО, да. Не, мислам дека името му го заборав како му беше точно. И сега заборавете, замислете сега, ние да имаме техничка влада и денеска кога веќе нашата држава созрела е во постапка за преговори односно чекаме да почнеме преговори со Европската унија, односно ние кажуваме дека сме подготвени во тој пат. Но јас мислам дека тоа треба или сега да се договориме за да се тргне или како што кажа премиерот во следните избори. Но јас мислам дека не имаме добар законник, пример изборен законник, бидејќи во членот мислам 9А како е тој дека во време на изборите, односно од кога ќе се прогласат терминот односно во тој период на изборите кога ќе се донесе собраниот одлука за да одиме на избори, во тој период нема вработување, нема плаќање и така натаму. Јас мислам дека тој член е добар бидејќи е измислено за да имаме фер и демократски избори. Јас мислам дека сум против ова пржинската влада, може да има модалитет, но јас мислам дека тешко ќе се договорат политичките партии, знаете зошто, бидејќи Ахмети кажува за
да се укине техничката влада, треба прво да се договара, односно да преговара со партнерите кои во тоа време нели да се побара мислење. Така што јас мислам дека Европската унија не реагираше буквално од ова за оваа лидерска сметате дека ќе бидат против? Јас мислам дека нема да бидат против, бидејќи барем официјален став немат за оваа работа. Добро. Ајде сега околу уште една актуелна тема. Суспендирањето на визите, односно барем така обвинува опозицијата од страна на Соединетите Американски држави, збориме за иселеничките, односно мигрантските визи, од СДСМ велат дека тоа е резултат на лошите политики на владата. Од владата пак еве денеска премиерот Мицкоски најави добри вести во однос на визите од страна на Обединетите држави. Што мислите вие? Зошто земјава се најде на ова еве така наречена црна листа на привремена пауза за издавање мигрантски визи? Ќе биде ли можеби изземана тоа или ќе бидат добрите вести еве од барем земји од регионот, еве Србија ќе ја земеме како пример дека не се најде на таа листа, односно дека немаат таква привремена забрана. Како гледате на сето тоа и мислам дека за нас многу е важно туристичките визи, бидејќи на крај на краишта повеќе мислам дека најголеми корисници на наша држава се туристичките визи, во тоа дека за емигрантите се забранете тие визи. Јас мислам дека не сме само ние нашата држава, туку се над 74-75 држави во таа листа, од кои и другите држави во регионот, но јас мислам дека треба да почекаме време како односно да се потврдува тоа што е изнесено во јавноста. Да видиме, не сме само ние како држава. Јас мислам дека Соединените американски држави се, односно Доналд Трамп има поостра политика во смисла на емигрантите и треба да чекаме. Јас не надевам дека ќе биде олуснителна околност како држава, бидејќи на крај на краишта сме созреле како држава. Јас мислам дека, јас не знам сега, немам податоци колку наши луѓе аплицира за визите, можда ако е премногу бројот на аплицирање. Не знам како е надворешната политика на САД во политика на емигранти, но сепак јас мислам дека тоа што повеќе не тангира како граѓани во нашата држава е тоа дека треба да тие што сакат да патуват, односно патуваат за со визи, односно еве јас имам пријатели кои 2-3 дена зема виза за 10 години и си патуваат, денеска патуваат за САД. Јас мислам дека туристички визи, да. Но во политика на емигранти јас мислам дека тоа е внатрешна политика на САД и тие валјда гледат во смисла на бројот на апликациите, валјда имат некој критериум врз основа на кои тие ги стават тие држави во. Ако еве на пример во САД истражувале дека 70% од албанците од Косово кои живеат во САД ги добиваат тие социјална помош, односно во САД, така што тоа е огромна бројка на жители кои живеат во САД од една држава кои имат побарана такви бенефиции од страна на САД. Добро, Атанасовски, изненадување ли беше одлуката на САД за така нареченото еве суспендирање на издавањето на мигрантски визи? Што може да се очекува понатаму, која според вас ќе биде добрата вест која што ја најавуваат властите и што мислите на ставот на опозицијата? Еве, тие велат дека тоа е политички аларм за Македонија и дека не станува збор само за техничка пауза, ја обвинуваат нели власта за, како што велат, погрешните политики во надворешната политика. Мислам дека во однос на надворешната политика на САД и власта и опозицијата за мене нивните ставови се дегутантни и помалку смешни, од проста причина што власта постојано се фали дека САД се наш најголем стратешки партнер. Прво видовме дека Доналд Трамп воведе 30 или 33% царини за Македонија, а Србија и одредени држави беа царините со околу 10%. Сега гледаме дека не става во тие 74 држави за кои ќе се укинат имигрантските визи. Сето тоа што го збореше Фаризија точно, но во светот има 193 други држави, а ние сме стаени условно кажано во лошата група од 74 држави. Точно е тоа, се согласувам дека веројатно идат по логика на истражување на јавното мислење, граѓаните од кои земји најмногу користат социјална помош. Некаде тоа прочитав дека Македонија од податоците, дека македонските граѓани кои живеат во Соединетите Американски држави околу 33 или над 1/3
од македонските граѓани кои живеат во САД се корисници на таа социјална помош. Ете Фаризи каже за граѓаните на Косово и они одат од чиста економски прагматична реална гледна точка на тоа кои држави да бидат стаени условно кажано во овој црн список каде што ќе бидат суспендирани имигрантските визи. Тука не станува збор ни за никакво стратешко партнерство на Македонија со САД, ниту добри политички односи. Особено е познат американскиот претседател Доналд Трамп колку е радикален во однос на имиграционата политика, во однос на САД и како Соединетите Американски држави се однесуваат кон имигрантите без разлика од која точка на земјината топка станува збор. Јас мислам дека тоа апсолутно не гледам јас зашто тука се прави политика и дебата меѓу власт и опозицијата. Мислам дека Македонија како држава во моментот е толку ирелевантна во надворешната политика на САД, каде што гледаме ненормални геополитички поместувања со тоа што се случи во Венецуела, најавата на Трамп за анексија на Гренланд, протестите во Иран и евентуалната воена интервенција на САД и што тоа ќе значи за Блискиот Исток, руската воена агресија во Украина. Мислам дека ние да се контекстуализираме на фонот на сите овие геополитички турбуленции, каде што САД де факто се најмал заеднички содржател, односно без учеството на САД не може ниту еден конфликт на било која точка на земјината топка да биде завршен. Ние да се ставаме дека сме толку битни во пресметките на американската надворешна политика е за мене, како што кажав, карикатурално и смешно и од страна на власт и опозицијата, тоа да прават дневна политика и да се обвинуваат демек едните водат правилна политика кон Соединетите Американски држави, овие па ги обвинуваат дека тоа така не. Едноставно мислам дека тотално не сме во радарот на политиката на Соединетите Американски држави. Добро, што според вас може да биде најавената добра вест која што се очекува во наредните денови од Соединетите Американски држави, а сепак е поврзана Јас моето мислење, кратко ќе кажам, моето мислење е дека најверојатно владата и порано најавуваше дека безвизен режим може да имаме за САД, може тоа може либерализација во насока на тие либерализација на визите, односно за туристичките, не само за тоа барањата за да одат таму како иселеници, односно да може да ги користат бенефициите на САД, бидејќи јас мислам дека тоа е надворешна политика, односно и внатрешна политика на САД, кои се борат против емигрантите, особено од Јужната Америка и од другите држави низ светот кои се под GDP-те се многу доле рангирани и нивната цел е да профитират во Соединетите Американски држави, односно да бидат како иселеници и да можат таму да ги добијат документите на САД. Добра, Атанасовски, имате ли можеби вие предпоставки во однос на тоа што би можела да биде добрата вест? Па, од ова под наводници условно кажано лоша вест, јас не гледам што би можела да биде подобра вест од тоа што го говореше Фаризи дека треба да има укинување на визниот режим во однос на македонските граѓани за туристичка посета во САД, но за такво нешто мислам дека има строги процедури и претходно најава. Видов Facebook пост на поранешниот министер за надворешни работи Бујар Османи, каде што кажува дека пред 2 или 3 години тој потпишал некаква си декларација за постепено визно либерализирање на процедурата за аплицирање на македонски граѓани кои аплицираат за американска виза и влез во Соединетите Американски држави, односно да бидат заобиколени некои си ригидни и ригорозни правила, не значало тоа целосно укинување и визна либерализација меѓу Македонија и Соединетите Американски држави, туку олеснување на пристапот при сите тие ригорозни контроли. Може би во таа насока нешто сака да намекне или да даде некаква алузија министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски, може би има некоја информација, може му е дадена таа изјава во јавноста туку така едноставно, како да кажем, да го изгаси овој пожар кој се случи со информацијата дека Македонија е ставена во рангот на тие 74 земји каде што ќе биде
дисквалификувана во однос на барателите на имиграциони визи за Соединетите Американски држави. Така, добро, ќе видиме како ќе се одбива и понатаму оваа тема и што ќе се случи. Ајде да се вратиме уште малку на домашната политичка сцена. Може да се забележи некакво политичко реконструирање во албанскиот блок, кое доаѓа еве пак ќе се навратам повторно по лидерската средба. Партијата на Аријанит Хоџа, Европска демократска партија, најави спојување со ДУИ, додека пак раководството во крилото на Алијанса со кое што раководи Арбен Таравари си поднесе колективна оставка. Тие велат дека станува збор за освежување. Меѓутоа, што може друго да се очекува на политичка сцена во албанскиот кампус и можни ли се и подлабоки превирања? Политичката партија на Аријанит Хоџа, што е во делот на односно во коалицијата со ДУИ, мислам дека она беше политичка партија основа самата ДУИ, бидејќи Аријанит Хоџа нема капацитет да собере 1000 луѓе во ниво на држава за да може да им дават потписи, односно за да ја регистрираат како политичка партија, бидејќи сам да излезе на гласање, односно како политичка партија, мислам дека не може да освои над 500 гласа во ниво на држава. Така што јас мислам дека таа политичка партија веќе беше дел од таа политичка структура, дури тој нема ни пратеник во собранието, односно ни тој не стана пратеник во собранието. Вториот момент е тоа дека Зијадин Села веќе излезе од коалицијата предводена од ДУИ. Сега таму има 3-4 пратеници и тие не знаат колку пратеници се во таа политичка партија, но таа политичка партија, особено Зијадин Села, јас мислам дека направише кардинална грешка во чекорите како действуваше како политичка партија, бидејќи на крај остана без ниту една општина, а Арбен Таравари успеа да профитира 2 општини, и тоа односно на големите општини како кажам урбана општина како е Гостивар и Врапчиште, тој од Врапчиште е лидер кој односно граначалник кој политичар кој иде од една во друга политичка партија во едната алијанса па се враќа назад, така што на него и не ме се верува до крај на мандатот како ќе постапува. Но јас мислам дека Зијадин Села направи кардинална грешка тогаш кога Арбен Таравари излезе од владата, јас мислам дека и тој требаше да премине во страната влен, односно или сам да конкурираше како политичка партија, можеби ќе освоеше некоја општина во ниво на држава, а да беше во влен, јас мислам дека ќе добише минимално 3 до 4 општини. Бидејќи во тие општини кај традиционално он имал повеќе гласови, освен Уструга и другите општини, можда и Арачиново, бидејќи нели неговиот кандидат беше таму, така што јас мислам дека ќе се договореа со Влен и ќе имаше барем 2-3 општини. Минимално 3 ќе имаше. Но сега пак период да се приклучи кон коалицијата. Сега многу е важно. Замислите каков стратегија Арбен Таравари. Во време кога треба да биде цврст со Ахмети во таа коалиција, он сите даде оставка од таа политичка партија. Замислите сега во една хипотетичка ситуација, и мислам дека така би постал, Зијадин Села да се приклучи кон владата. Тие сите што дале оставка, ќе се обидуваат бидејќи со и структурата на само политичката партија на Зијадин Села, кој знае дали има толку луѓе кои може да ги постави на тие позиции од влада. Јас ги гарантирам дека пола од тие Арбен Таравари ќе одат кај бившиот лидер, да се во оставка, бидејќи да биде во оставка без ниту една функција до септември, и тоа бидејќи тие се надеват дека некаде октомври би се издржале пред време парламентарни избори, бидејќи така шират информации во јавноста, но јас мислам дека Зијадин Села има можности сега како политичка партија да делува, бидејќи јавно и од Влен кажат дека, односно Изет Меджиди кажат дека сака да Зијадин Села да го стави да биде дел од владата, но јас мислам дека има можност и не се знае. Зависи сега потезите како ќе ги направи Зијадин Села. Зијадин Села никако да направи добри потези за неговата политичка партија и на крај за неговата политичка кариера. Но сепак сега кога ќе дојдат изборите, најверојатно и самото ДУИ и Арбен Таравари како ќе се договорат во идните за последните парламентарни избори, бидејќи да не забораваме дека во Шеска пример Ахмети нема ниту една општина Арбен Таравари, односно има 2 важни општини, пред се ја има Гостивар и го има Врапчиште. Но ќе видиме времето како ќе се одвиваат работите, имајќи предвид дека очигледно се покажува дека малите политички партии, особено нивните лидери, немаат капацитет да направат големи чекори, за да знаат да бидат итар како господин Ахмети, што ги игра потезите, точно знае кого треба да прегорува. Моментално Аријанит Хоџа го повика, тој прв
Рипна за да биде дел од структурата барем на ДУИ и сега ќе видиме другите политички партии. Таму нема други политички партии, освен и господинот Таравари, кој мислам дека бидејќи на него не може да му се верува. Он денеска кажува едното, утредата го па сосема спротивното, он кажува дека нема да биде дел од ДУИ, најверојатно сака да функционира како коалиција, но ќе видиме во иднина како ќе постапува таа политичка партија, односно нивниот лидер, на него не може да го процениш него, пошто тој е непроценлив е, тој таков лидер е, од еден крај до друг крај иде за неполни 24 часа. Добре. Да не забораваме, такви изјави имаше во минатото. А но најголемиот проблем, јас мислам најголемиот предизвик внатре во Влен, како не може да се договорат кој ќе биде лидер на таа политичка партија и се обидуваат како ротација, ме разбираш, како да се Така па да имаше такви најави. Како да имат бизнис, приватен бизнис, сега една година јас ќе бидам лидер, па за една година ти ќе бидеш лидер и да има да се вртат. Замисле да бидат задоволни за една 4 години, 4 лидери да има таа политичка партија, таа коалиција, бидејќи кој ќе се претвори во една политичка партија, 4 политички партии се таму во таа коалиција, кој повеќе гласови, кој помалце, но јас мислам дека тие не може да се... Знаете што има во Влен, па и внатре самата политички партии немат координација внатре, се поделени на 2-3 групи и тоа многу е тешко за да може да преговара со. На крајшта може би во политиката не се знае, знаеш, че некој не може зошто да преговара премиерот да ги со четворица кој може да преговара само со еден лидер. Тоа е но мислам дека за овие околности за ова време не, но во иднина се е можно во политиката, зашто никогаш не вели никогаш. Не, бидејќи па не може да се договори на крајшта за една мала, ајде да кажем, промена во влада или нешто, по 2 пати идат 4 лидери преку ден да се договарат таму во владата. Така што јас мислам дека треба да има еден човек кој треба да се преговараш, една за сегош за трне работата не за политичките партии, туку за интересот на граѓаните на државата. Добро, Атанасовски, во однос на политичкото реконструирање во албанскиот блок, според вас кои се вашите ставови, кои се вашите прогнози што ќе се случува натаму, можни ли се и подлабоки превирања? Па гледаме дека во изминативе неколку години или неколку изборни циклуси многу поинтересни турбуленции се случува во така наречениот етничко албански политички блок за разлика од етничко македонскиот, од проста причина што ги наведе и Фаризи сите тие да речам преминувања на помалите етнички партии од една во друга коалиција, особено Арвен Таравари и неговата непредвидливост, дел со ВМРО ДПМН, дел во коалиција со ДУИ и СДСМ, па потоа отиде во Влен, па беше претседателски кандидат на Влен, па излезе од министер за здравство и дел од коалицијата со ВМРО, сега е жесток политички противник. Не знаеме како ќе се позиционира Зијадин Села, кој учествуваше како дел од таа коалиција на овие локални избори, веднаш потоа напушти. Не знаеме дали Зијадин Села праќа некој политички ишерат до премиерот или до коалицијата Влен дека сака неговото крило од Алијанса за албанците да го приклони кон владеачкиот табор или владеачкото мнозинство, или сака условно кажано да се позиционира како трета политичка сила или трет политички блок, бидејќи де факто на така наречениот етничко албански политички блок кај нас имаме две поголеми коалиции. Сите велат Влен и ДУИ, но не е така. ДУИ беше предводник на една поголема коалиција и на парламентарните избори со етничко-турски, етничко-бошњачки партија, сега со двете крила на алијансите, односно треба да ги контекстуализираме коалицијата околу ДУИ и коалицијата Влен. Сега гледаме дека Зијадин Села истапи од коалицијата предводена од ДУИ, но сега за сега нема најава дека ќе се приклони кон коалицијата Влен, односно сакам да кажам, можеби сака условно кажано да трасира трет политички пат во етничко-албанскиот политички блок, па околу него да се позиционираат други политички структури или тој да се позиционира мимо, да речам, таа поларизација меѓу Али Ахмети и коалицијата Влен, но дефинитивно мислам дека сите работи кои ќе се случуваат во разврските во етничко-албанскиот политички блок кај нас во иднина ќе бидат многу поинтересни за следење на политичката сцена, бидејќи станува збор за многу политички фактори, помали политички субјекти, но сите имаат, да речеме, политички лидери кои имаат своји суети. Станува збор за едно 7-8
политичари кои и де факто веќе се носители на силни јавни функции. Говорам за градоначалник на општина Чаир, градоначалник на општина Тетово, председател на собрание, Зијадин Села исто така маркантна политичка фигура кој бил градоначалник на Струга, Али Ахмети да не го говорам, односно тука имаме политичари кои Арбен Таравари исто така бил 2 пати министер за здравство, 2 пати градоначалник на Гостивар, едноставно 6 политички ликови кои или се актуелни високи функционери, јавни функционери или поранешни високи јавни функционери, а сите тие се лидери на политички партии или политички крила со големи суети, но мислам дека на крајот на денот ќе видиме разврска согласно нивните интенции, согласно нивните пресметки кој најмногу ќе извлече лична корист за жал во македонската политика, покрај тоа што и едните, и другите, и третите во етничко-албанскиот политички блок и во етничко-македонскиот политички блок сите говорат дека работат за интерес на граѓаните, на државата, не знам, за еднината на земјата. Апсолутно секој на маса прво го вага личниот интерес, потоа партискиот интерес, на крај ако станува нешто за државниот интерес, и тоа што го кажа Фаризи, ќе видиме каква ќе биде проценката на Зијадин Села во однос на задоволување на неговиот личен интерес, на интересот на неговата група преостаната околу него, исто така и на Арбен Таравари, дали ќе остане дел од коалицијата со Дуи. На крајот на денот ќе видиме дали Дуи па ќе отвара пат, условно кажано, да има предвремени парламентарни избори за да, условно кажано, некоја си политичка комуникација со Мицкоски да се надева дека ќе стане еден владин коалицијски партнер, но да не се повторувам, мислам дека ќе биде многу поинтересно да се следат разврските во етничко-албанскиот политички блок во оваа година што следува. Две работи само сакам да кажам дека Зијадин Села може да биде трета опција кај албанците, тоа нема хипотези. Да, нема шанси. Јас да ти потврдам, бидејќи таа е маргинализирана веќе политичка партија. Замислете да имаме нов изборен закон, пример една изборна единица, или да имаме праг. Јас мислам дека тоа ќе го изгори цела како политичка партија и наверојатно тој после ќе направи калкулација како да биде во една друга коалиција, односно може да биде во вреди, бидејќи да се врати назад како Леси дома, како Арбен Таравари во минато што го правеше, мислам дека тоа нема да го направи тој потез. Мислам дека Ахмети е многу мал за да кажува кога ќе бидат тие предвремени парламентарни избори, бидејќи на крај на ВМРО да помнеме одговара ова ситуација, бидејќи има 57% и има речиси двотретинско мнозинство во собранието. Јас мислам дека самата ВМРО да помне ако одлучено премиерот да истера еден друг мандат до крај, бидејќи и како председател на партијата уште 4 години е изберан и му е последен мандат. Јас мислам дека можно е тој да дојде на такви предвремени избори, само на него, односно му одговара на ВМРО да и до крај да го истера неговиот мандат, бидејќи ако иде до крај на овој мандат, па последните парламентарни избори, тој би според тоа што има изјавено и изберан како последен мандат како председател, треба само 2 години, па после треба да се тргне од лидерската позиција, потоа може да остане премиер. Да, ама не е врзано. Јас мислам дека генерално лидер на политичката партија би требало да биде и премиер на државата. Ајде, бидејќи сме веќе на крај на емисијата, го споменавте и двајцата чинам во текот на разговорот промената на изборниот модел. Колку се еве остварливи барањата за една изборна единица, имаше и барања за отворени листи, ги споменавте и вие уште на почетокот на емисијата. Ќе биде ли може изборниот законник најголемиот и најтешкиот камен на сопнување за околу договарање, околу неговото изгласување? Оптимисти ли сте дека ќе помине тој изборен законник и дека ќе добиеме една изборна единица? Повелете кратко и двајцава по една минута. Најкратко 20 години или повеќе од 20 години од кога е формиран овој модел од 2002 од парламентарните избори со 6 изборни единици по Донтов модел, пропорционални изборни единици, помали политички партии од типот на Павле Трајанов, Лилија Поповска. Последно таа тема за една изборна единица со отворени листи актуализира лидерката на ЛДП Моника Зајкова. Постојано се наметнува во јавноста дека овој изборен модел со 6 изборни единици треба да се промени, но мислам дека сето тоа е провејување во јавноста, пуштање на ветер и магла, бидејќи гледаме дека секоја политичка партија дуи бара, не знам, 3 изборни единици, ВМРО една изборна единица, да има праг, Павле Трајанов една изборна единица, да нема праг. Затоа реков многу барања и услови има. Апсолутно, и на крајот на денот постојано само тоа
се актуализира во јавноста, пак ќе кажам, ниту еден не повикува уставно правен експерт, експерт по уставно право, експерт по избори, изборни системи или политички систем, да се консултира врз база на тие експерти да го најдат најдобриот можен модел каде што ќе се репрезентираат македонските гласови во електорални пратеници. На крајот на денот веројатно им одговара условно кажано на најголемите политички партии овој постојан модел од 2002 година да остане. Добро, Харизи, ајде кратко и вие колку е остварливо и реално. Јас мислам дека потешко ќе биде од сите, може да се договора за се, но не може да се договорат за овој изборниот закон, бидејќи другите политички партии знаат што тие седат на маса и калкулираат каде повеќе гласови и колку може да извадат по некој пратеник. Пример, Зјадин Седар сага 8 да има изборни единици. Овие одгледан сега 3, Ахмети 3 или 4, зависи и сега не може сите да ги па другите политички партии дури сакат, мислам дека од страна на ДОИ изјавија дека сакат за гарантирани места да имат како во Косово и тоа да биде ситуацијата како Косово, да ние да имаме избори секој трети, четврти месец. Јас мислам дека брзо ќе се договорат, јас не верувам дека брзо, а тек дека ќе бидат со отворени листи, јас мислам дека ќе биде најтешко. Единствено што му одговора може да на Ахмети, бидејќи има повеќе тајкуни таму во политичката партија, овие другите политички партии не можат да најдат двајца со факултети, пак може да најдат луѓе кои може да приберат гласови. Јас мислам дека ќе биде многу тешко, но ќе видиме, ќе покажува времето. Да оставиме на времето. Ви благодарам и на двајцата за вашето вечерашно гостување. Почитувани, вам ви благодарам што не следевте и оваа вечер. Останете со програмата на Канал 5 и имајте пријатен викенд.